За брзо време ќе започне покривањето на пазарот, остана уште една третина да се допокрие, со што Прилепскиот пазар ќе има најдобри услови за работа и кога пазарџиите и при лоши временски услови ќе имаат многу подобри услови за работа, ќе се продолжи работното време, а и сите оние кои ќе го посетуваат и да купат производи од пазарот ќе бидат многу позадоволни од услугата. Иначе средствата се обезбедени од буџетот на локалната самоуправа, ќе биде комплетно допокриен пазарот, осветлен со сите најсовремени услови за работа. Млечниот пазар или пазарот за сирење, оваа година ќе биде даден просторот на приватен инвеститор, има голема заинтересираност и од домашни и од странски фирми, ќе биде затворен плоштад по европски стандарди, како што ги има во Истанбул, Милано и во други големи градови, со што ќе се зголеми трговската понуда во централното градско подрачје, ќе отвори 150 нови работни места и ќе го подобри изгледот на градот во центарот на градот. Прилеп за една до две години ќе стане главен трговски центар во овој регион на Македонија и пошироко. Ние како јавно комунално претпријатие Пазари продолжуваме со инвестиционните активности, односно минатата година беа изработени повеќе проекти, како проектот за допокривање на пазарот, така проект за под управната зграда каде што треба да биде сместен и новиот млечен пазар, исто така и новиот трговско-деловен објект. Фактички ќе се допокријат делот од пазарот каде што е сместен текстилот на површина од 1300 метри квадратни. Тендерот веќе помина, вредноста изнесува околу 4 милиони денари, така да некаде почнувајќи од 1 април ќе почне да покривањето на овој дел од пазарот.